Мислиш ли дека за сите овие твои напредни и благородни идеи има простор во нашата околина во македонското земјоделство, со оглед дека тоа со години наназад се бори за обстанок, е во некаква стагнација, младите се помалку имаат желба да обработуваат земја. И кога ќе наидеме на млад човек кој што на земјата гледа на еден толку благороден, толку природен начин, најверојатно имаш и чудни погледи кои што ти ги упатуваат кога ги споделуваш твоите идеи. Да, има, се случува, меѓутоа знаете што е најголемата потврда. А кога одам во училишта, каде што држам работилници со деца, кога ќе ги запрашам што сакате да бидете кога ќе пораснете, никој не одговара дека сака да биде земјоделец или градинар. Се извинувам. Е, од кога ќе им исчитам песни за овошијата, зеленчуците, за малиот градинар, за дедо Иле кој насадил малини за децата да јадат покрај оградата и така натаму, веднаш чувствувате како тоа се мену. И потоа ќе се јават 3-4 деца кои ќе кажат и јас сакам да бидам градинар. Сега, натаму дали тоа ќе се реализира или не, тоа е друго прашање. Меѓутоа, тоа дава надеж дека оно што го правите има некаков одек и дека има луѓе кои имаат слични идеи. Благодарение на организацијата Slow Food, во која сум член, видов дека не е ни толку мал бројот на луѓе што имаат такви идеи. Таа организација одлично функционира на ниво на нашата држава и едноставно а тоа ве прави среќен и тоа некако ве потикнува дека едноставно има основа тоа да се прави. Не е лесно, нити треба да се смета дека тој начин на биоградинарење, на органско производство, на еколошки и традиционален начин, не треба да се оди во правец дека тој треба, тие начини треба да постојат за да го уништат конвенционалното производство. Мислам дека тоа во денешни услови е невозможно да се случи. Конвенционалното производство е огромно во светски размери, меѓутоа, барем да се воспостави некој баланс и едноставно да се подигне свеста за тоа што значи да се јаде здраво, бидејќи ние здравието го внесуваме токму преку храната, односно преку устата. Така што, да, се случуваат тие моменти кога малку се чувствувате како Дон Кихот и кога ќе слушнете коментар, на таа нива нема ова да ти успе, или не можеш ти така, или не може, ако не се прска, нема ништо. Замислете, јас минатата година поминав како вработен во земјоделска аптека. Колку е контраверзно се тоа да се издржи сета таа хемија. Не само да се издржи, и да се дише. А од друга страна се занимавам со нешто што е сосема различно тоа. Имаше ли внатрешни борби додека одеше на работа? Ги убедуваше ли луѓето дека има поинаков начин на пристап, еве на третманот на земјоделските култури? Да. Да. Не можам да кажам дека тоа е лесно, да не се лажеме, дека вие ќе му дадете препорака и човекот ќе свати, баш така, не е. Меѓутоа имаше случај луѓе кои работе во село, доаѓаа луѓе од други села да и се задржуваа по 15 на 20 минути да луѓе кои да речеме одлучиле иако цел живот се занимаваат со конвенционално земјоделство, одлучиле да се насочат кон органско или еколошко производство. Така што ви велам, ги има тие искрени надежи, тоа е добро. Веројатно и тоа не држи по тој пат.